Во џебот на Итриот Арамија црна шубара. Додека слаткарот и коларот се суделе, шекерното дете седело дома и не знаело за караницата помеѓу соседите. Тоа само мислело како ќе го исполни своето ветување што им го дало на жителите од шумата во која некогаш сите пееле и како ќе го ослободат славејот. Сакало да излезе од куќата, ама секогаш штом ќе отворело вратата, ќе ги видело трите деца што го лижеле и пак ќе се вратело назад. Децата како заинает играле пред куќата на коларот. Чук, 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 тропнал некој на вратата. Шекерното дете се стиснало во едно ќоше, мислејќи дека се тоа немирните деца. Вратата полека се отворила и низ неа се провлекол чуден човек со голема и црна шубара на главата, во црно палто и со црни чизми на нозете. Има ли некој во оваа куќа? Прашал тој, вртејќи се околу себе. Кога го забележал, шекерното дете се насмевнал и ги потрил рацете. Добар ден, можам ли малку да се одморам овде? Кога видело дека не влегле децата што го лижеле, шекерното дете се охрабрило и излегло пред непознатиот човек. Кој си ти, чичко? Јас сум црна шубара, човек што 9 пати минал околу светот. Шекерното дете веднаш му се пофалило. И јас еднаш го минав светот. Бев во шумата, во која некогаш сите пееле, во земјата на бубалките, во реката на рибите, кај џуџињата и играчките. И никој не можеше да ми каже како да ги победам мечката, волкот и лисицата и да го ослободам славејот. Дури не знае ни стриковане. Црна шубара се насмеал. Па тоа е лесно. Треба да ископаш голема и длабока јама, да ја покриеш со суви гранки и земја и да ги домамиш цверовите до неа. Тие ќе стапнат на гранките. Гранките ќе се искршат и цверовите бум, сите в дупка. Како тоа не се сетив? Удрило детето со шекерните дланки. Веднаш тоа ќе го сторам, но се сетило на децата што го лижеле и се растажило. Само како ќе излезам? Децата трчаат по мене и ме лижат. Црна шубара пак се насмеал. Очите му се стиснале под густите веги. Белите заби му светнале. Па тоа е лесно. Ќе те ставам в џеб и ќе те изнесам од град. И уште шекерното дете не зинало да каже нешто, а црнат шубара го пикнал в џеб и излегол од куќата. Кога излегле од неговило, шекерното дете рекло: ти благодарам, стрико црна шубара, а сега пушти ме да одам во шумата во која некогаш сите пееле, да ископам јама. Црна шубара веќе не бил љубезен и не се смеел. Неговото лице станало грубо, веќите му се натуштиле. Брзо чекорел и не говорел ништо. Еј, викнало шекерното дете од темниот длабок џеб. Сакам да излезам. Мојот пат е на друга страна. Црна шубара застанал и викнал: молчи, ти си сега мој роб. Мислиш ли дека те носам в џеб за да те оставам? Ако писнеш, ушите ќе ти ги стргам. Шекерното дете се исплашило и се згрчило во џебот. Ете, јас сакав да го ослободам славејот, а сега и мене ме заробија, си рекло и тивко заплакало. И така сето в солзи заспало во длабокиот џеб на црна шубара.